Управниот суд одлучи во корист на владата. Одлуката за еднострано раскинување на договорот за рудникот Казандол е законита. Ова денеска го соопшти владината прес-служба, пренесувајќи ја пресудата на Управен, која пред десетина денови, на 14 мај, станала правосилна. Во пресудата се вели дека врз основа на правилно и целосно утврдена фактичка состојба, владата правилно го применила и материјалното право, кога на тужителот Сардич МЦ му го раскинала договорот. Управен суд раскинувањето го смета за основано, бидејќи во рок од 2 години до денот на доделување на концесијата, според член 13 став 1, не ги исполнил обврските да изгради постројка за експлоатација на катоден бакар со капацитет да процесира најмалку 50% од експлоатираната руда и после 2 години од почнување на експлоатација на вториот рудник да изгради фабрика за производство на финални производи од катоден бакар со капацитет најмалку еднаков на годишниот капацитет на постројката за експлоатација на катоден бакар. Фактите биле утврдени според Законот за минерални суровини, Законот за концесии и јавно-приватно партнерство и Договорот за концесија за детални геолошки истражувања на минерална суровина бакар, злато и сребро на локалитетот Казандол на територијата на општините Валандово, Богданци и Дојран. Активистите против рудници во Југоистокот велат дека постојат аргументи за раскинување на договорот и за рудникот кај Иловица и бараат владата да постапи на истиот начин и за овој случај. Имаме временски пресеци кои што тоа се многу докажливи, значи даваме конкретни докази и тоа понатаму би ги тангирало истражните органи, па и други инстанци на крај на ден. Значи, ако овде не добиеме правда, би иделе и надвор. Но во еден или во друг случај, ние нема да дозволиме, без разлика на што и да се случи, нема да дозволиме некој да си игра куклен театар овде. Во смисла, доколку правдата не е достапна за сите, тогаш нема поента да имаме правда само да селективна за одредени луѓе. Здруженијата против рудници во Југоистокот утре организираат тричасовен протестен караван низ Струмичката котлина.